втората премиера годинава во Кумановскиот театар, представата Интрига и љубов ќе биде изведена на 7 јуни со почеток во 20 часот. Станува збор за проект работен во изминатите неколку месеци, а е представа која ќе го надополни репертуарот на театарот сезонава. Можем да ви кажам дека создадовме добар тим за реализација на овој проект, на оваа представа. Мислам дека едногодишно планирање на представата вроди со плод и имаме навистина убава представа, и сценски богата, и аудио и визуелно тематски и во секој поглед. Драмата на Фридрих Шилер, која говори за пресметката со лажниот морал, бранејќи ја слободата на поединецот, ја адаптираше и режираше Љупчо Ѓоргиевски, според кој станува збор за одличен сценски продукт кој на едно место ги собрал бисерите на Кумановскиот театар. Како што се двата поеми спротивни од едната страна, интригата од другата, љубов, така е испротивна оваа ситуација на денешното современие и тој романтизам. И тоа беше за мене предизвик, заглавени во една турбулентна ситуација на живот. Трчаме само негде, трчаме, кај стигаме, што правиме, позабораваме на некои основни вредности на човековото живење и како што самиот вели, како е да се погледни животот од референтна до точка на љубовта. Како форма, мене повеќе ми наликува на една мелодрама. Мислам дека ќе допре до публиката, затоа што и има еден таков препознатлив сенс. Затоа што тие големи работи во сите времења се исти. Љубовта секогаш е потребна, нели? Романтичарските елементи на текстот, пишуван пред повеќе од три века, се адаптирани на современието, но универзалната тема на љубовта, пред која се испречуваат класните разлики во обштествените слоеви, е се присутна. Стилот е поинаков, формулациите на речениците се поинакви, изразувањето љубов е поинакво, други вредности се, има чест, има почит на повисоко ниво, кое денес е сосема заборавено, ние денес не ни знаеме кои се вредностите, веќе ништо не се знае. Ама има една работа која се уште е проблем во општеството, а тоа се тие класни разлики. Но можам да ви кажам за процесот на работа, кој за мене беше нешто ново. И едвај чекав, да ви кажам право, да видам како е да се работи со Љупчо. Имам слушано само приказни од луѓе кои биле во процес со него. Јас сум навистина многу задоволен. Режисеров ми има покажано една нова страна на моето актерско изразување, ако можам така да го кажам. Младиот актерски тим во улога на носители на трагичното преку борбата за индивидуална слобода ветува дека пред публиката ќе биде представена уште една изведба која ветува многу постановки во сезоните пред нас. Дотолку повеќе што стожерот на културното битисување на една заедница, театарот, неминовно ја запазува и едукативната нишка на јазичниот и уметнички израз. Театарот, покрај тоа што има забавна димензија, сепак има и има задача и да едуцира. Па ние тука си ја превземаме улогата, нели, нормално од нас се очекува, кога веќе го работиме Шилер и кога го даваме на публиката, секако предпоставам дека ние сме тие луѓе од кои што се очекува да го дадеме во најдобрата форма. Интрига и љубов е во режија на Љупчо Ѓоргиевски, а преводот го работеше Зоран Зафировски. Улогите ги толкуваат Нина Максимовска, Марко Трајковиќ, Горан Илиќ, Кети Дончевска Илиќ, Антонио Димитриевски, Александра Пешевска, Мирослав Петковиќ и Јордан Витанов, гостен од Велешки театар. Директорот на Национална установа Центар за култура Трајко Прокопиев, Сашо Костовски, истакна дека билетите за представата се веќе во продажба, а судејќи по најавата, неопходно е истите да ги обезбедите навреме.